Со скара, музика и ракија, вака денеска битолчани го одбележаа Денот на трудот 1 мај. Велат, ова е празник кој се слави со најблиските и пријателите, а традиционално е одењето на ливада. Секоја година се трудиме фамилиарно, со пријатели, со роднини да си одбележиме денот со децата, малце годинава временските услови не ни се баш наклонети, али Ама не ве исплашија. Сигурно. Импровизиравме малце да се заштитиме од дожд ако случајно падне. Опуштено, спонтано, релаксирано, со скариче, со мезе. Па најмногу овако се вика за да се биди со блиските, да помини, верам, ден овака со музика. 1 мај традиционално се слави скара по ливади, така, друштво, пијалок помалце. Дали традиционално 1 мај го прославувате со најблиските на ливада? Да, со фамилијата, со цела фамилија си дојдеме овде и да го славиме 1 мај. Ова е најубавиот празник, вака што ние си го славиме, ама и редовно е убаво секој еден да си го прославува во Република Македонија. Ова е живот, ова е Македонија, ова е многу убаво нешто. Традицијата треба да се негува, велат граѓаните, а со оглед на секојдневните обврски, ова е еден убав начин најблиските да се соберат заедно. Не изумрува ова традиција, знаеш зошто не изумрува? Затоа што 1 мај е ден кога ќе се собереш со друштво, со пријатели, ќе прославиш, ќе се расположиш, ракија, вино, пиво, кој што сака, тоа е. Значи, 1 мај е останат како ден, значи, за да се соберат пријателите, да се помини со добро расположение и со друштво. Колку времето денеска ви исплаши? Затоа што имаме многу променливо време, час имаме дожд, час сонце. Па нас воопшто не не исплаши. Не сме ние исплашени, ако бевме исплашени, немаше ни да дојдеме. Генерална проба, а денеска веќе е официјално ова. Значи, времето ништо не ви може, битно е да се дојде овде со најблиски да се Да, секако, секако. Ево и ќе наздравиме. Ајде. Ајде, на здравје за многу години. Ајде, заедно да видиме, напомош да видиме празникот, Господ здравје. Само за убави да се гледаме, тоа е убаво.